Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia. With your host Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodojdovte na makedonskata radio programa Oro Makedonsko. Вие сте на вистинската радиостаница и во вистинско време. Во днешната програма ќе ви доносиме убави прилози и вести од Македонија. Во наредните 60 на минути ви посакуваме пријатно расположение. Во Лондон, на дводневниот собир на НАТО, на кој се славеше 70 годишнината од основањето на овој воен сојуз, присуствуваше и делегација на Република Македонија како идна 30-та членка на Алијансата. Во Лондон, нашите имале средби со германската канцеларка Меркел, со премиерите на Канада Трудо, на Велика Британија Джонсон и на Шпанија Санчес. Генералниот секретар на НАТО Столтенберг порача дека членството на Македонија во НАТО е позитивен чекор за целиот регион. Инаку Републикава ќе причека за прием од како Шпанија, како последна, треба да го ратификува документот за членството на Македонија во овој воен сојуз. Францускиот претседател Макрон по состанокот во Лондон на прашањето утија блокираше Македонија во октомври за влез во Европската Унија, одговорил дека не била Франција единствената против старт на преговорите и дека Париз ќе одбил секакво отворање преговори со идните земји кандидати, доколку предходно немало реформи во Европската Унија. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен изјавила дека стратешки е многу значајно Западниот Балкан да го приближат кон Унијата и дека била грешка тоа што Македонија не доби датум за да ги стартува преговорите за влез во Унијата. Министерот за надворешни работи на Турција Чавушоглу го прашал јавно македонскиот амбасадор во Анкара Муцунски ути Македонија го променила името кога не добила покана за преговори со Европската Унија. И Брисел не успеал да достае наветувањето, рекол турскиот министер. Продолжуваме со вестите. Конечно, Македонската академија на науките и уметностите усвоила повелба за македонскиот јазик, притоа изнесувајќи научно докажани факти за македонскиот јазик, како и за потребата од засилена и постојана поддршка на научните истражувања за нашиот јазик. И се разбира за проучување, обработка и афирмација и дома и на меѓународен план на македонскиот јазик. Ни строгиот експертски филтер на Венецијанската комисија не поминал законот за јазиците, со кој упорно се настојува албанскиот да се воведе како втор официјален јазик во цела Македонија и таму каде што нема ни еден албанец. Комисијата дала многу забелешки и побарала законот да се преиспитал, да го разработела владата и правниците и да се каже кои се причините што се носи. Исто така дека скапо е спроведувањето, а големи се казните за неспроведувањето. Наметнувањето на употребата на албанскиот јазик во Републикава ги надминува и европските конвенции, констатирала Венецијанската комисија. Исто така, непримерлив би бил во судовите, бидејќи ќе се внесе правна несигурност и ќе се одолговлекуваат судските процеси. Еве тоа се само дел од заклучоците на комисијата за кои премиерот Заев реше дека владата ќе ги почитувала и ќе работела на нивно вградување. Дури Заев се пофали од и воведувањето втор јазик на малцинство во земјава било над европските конвенции, значи ги надминало и нив. Академик Катица Ќулавкова, коментирајќи ги ставовите на Венецијанската комисија, смета дека воведувањето на албанскиот јазик како втор официјален е спротивен на повелбата на Европската унија за малцински јазици. Албанскиот се наметнува, ама тоа е напад врз унитарна Македонија, вели доктор Ќулавкова. Власта и опозицијата различно го толкуваат членот 11 од Законот за помилување. Опозицијата бара да нема амнестија за политичари кои ќе се огрешат од законот. Пред две години тогашниот претседател на Републиката Иванов помилува 56 мина, па ја повлече одлуката под притисок на јавноста. Топката околу законот се префрла од едно на друго место. Пратениците од надлежната комисија во собранието одлучија дека нема што да толкувале од законот кога членот 11 уште во 2009 година бил укинат, а тој содржеше можност за помилување без да се спроведува некаква постапка. Уставниот суд ја чекал одлуката на пратениците. И вториот ден од судењето за големата афера како кој и зошто изнудувал 100.000 евра пари од бизнисмени во земјава помина со долги изјави и контри, со споменување на бизнисмени, политичари, новинари, суди, обвинители и адвокати. Главно обвинети за овој случај се бившата специјална јавна обвинителка Катица Јанева, која е во притвор, и Бојан Јовановски, кој имаше и телевизија што е затворена,
како и него кој е за дрешетки. Главниот сведок Орце Камчев, од кој биле земени со уцени и ветувања 1,5 милион евра, сведочеше над 4 сати во судот. Потоа изјави дека Бојан Јовановски и обвинителките Катица Јанева и Лиле Стефанова, како и адвокатот Димишков, биле дел од злосторничко здружение кој изнудувале пари. Камчев немало да дозволел неговото лице и лицето на неговото семејство да ги оцрнувале некои си, па кои да се тоа. Од ВМРО ДПМН не праша каде завршила ташната со 1,5 милион евра и со тие пари да не се финансирала кампањата на СДСМ или на новиот председател Стево Пендаровски. Кога почна судењето, некогашната специјална јавна обвинителка Катица Јанева рекла, оти била горда на успесите постигнати со обвинителството што го раководела, и на судиите им порача да не се плашеле од тресењето гајки, туку да суделе според доказите, а докази за неа немало, рече Јанева. Главниот првообвинет Бојан Јовановски, Боки 13, се пожалиот и преку негов грб се воделе политички борби и му бил загрозен животот. Јавната обвинителка која го води случајот со рекетираните, Вилма Рускоска, кажа дека имала несоборливи докази за криминал. Јанева мислела оти никој ништо не можел како специјална јавна обвинителка, па ја предала довербата на народот и се посрамотила и себе си обвинителите, рекла Рускоска. Следат информации на различни теми. Бугарија требала да го очува и брани македонското небо, така смета бугарскиот председател Румен Радев, велејки додека разговорите за небото биле одложувани од бугарската страна, дотогаш Грција побрзо исклучи договор со Македонија. И во мај со два прелети над нашава земја на авиони од грчката авиација се изврши пробен лет за потребите на НАТО мисијата со проверка на комуникациите и така натамо. На бугарскиот европратеник Джамбаски честа тема му е Македонија. Велиот и не прифакал да биде ни северна, ни јужна, ни горна, ни долна, бидејќи сметал дека Македонија била втора бугарска држава на Балканот. Ете и тоа се слуша во 21. век од комшиите. Невработеността кај нас изнесувала 17,1%, што е досега најниска стапка. За околу две години биле отворени 54.000 работни места, главно кај приватните бизнисмени. Прилепската фирма Microsam ќе ја снабдува британската компанија Fokker со напредна опрема за развој на делови на авиони, меѓу кои и најновата машина за оваа технологија. Која ќе биде инсталирана опремата, ќе го зголемела капацитетот на Fokker за напредно производство и развој на сложени делови за индустријата за авиони. Студентот од Македонија, тетовчанецот Иван Костовски, добил највисоко медицинско признание за неговото откритие што ги лекувало зглобовите и го спречувало инвалидитетот кај луѓето. Признанието на Котиски му било врачено на Европскиот конгрес на реуматолози за неговата уникатна формула сосема да се излекуваат болните зглобови. Препаратот Argovex се употребувал и резултатите биле одлични, велат тие што го користеле. Една американска фармацевска куќа му понудила наводно 35 милиони долари на Костовски, ама тој велиот и не го измислил препаратот за некој да печали, туку да им се помага на луѓето. А скопјани дури 162 дена во годината имале загаден воздух. Не се задоволни ни битолчани, тетовчани, кумановчани и други. Од главниот град Скопје велат оти приоритет им била здравата животна средина и дека работеле постојано на тоа. Но загадувањето продолжува и народот некој големо фајде до сега не виде. Деновиве, Скопје беше на седмо место по загаденост во светот, пред него биле Белград и Сараево. Заборавен и оставен ли е да пропаѓа манастирот Свети Ѓорги во селото Курбиново во Преспа, што е недозволиво, бидејќи наше непроценливо богатство е овај духовен храм, изграден на 1100 метри надморска височина на Баба Планина, чиј фрескоживопис е изработен во 12. век и се нарекува светски бисер на средновековната уметност. И колку се грижиме и треба ли една ваква културна редкост да се остави на забот на времето во преубавата Преспа, прашуваат многумина. Откако гневни луѓе ги искорна или ги испокршија таблите на некои споменици во Скопје и Прилеп, кои поради преспанскиот договор и прекрстена Македонија, на тие споменици се ставија надписи дека биле антички грчки. Меѓутоа владата ќе продолжила да поставува нови табли и тоа на седум споменици, меѓу кои се Филип и Александар Македонски, мајката Олимпија и други. Македонски автобус кој превезувал патници до планината Копаоник во Србија се превртел вчера утро на патот Прокуплје Блаце. Повредени биле 26 лица, од кои 18 биле однесени во болниците. Една е со потешки повреди, а другите биле пуштени дома.
Патниците биле претежно од Радовиш кој оделе на еднодневна екскурзија во Србија. Полицијата спровела неколку акции, разбила банди и открила дилери на друга, меѓу кои и група која од Швајцарија носела во Македонија кокаин скриен во резервна гума на возилото. Исто така биле приведени и десетина лица, од кои се одземени возила, пушки, пиштоли, компјутери, дрога и пари. Дел од нив се што пукале на полнок во група од петмина кои седеле во ресторанот на хотелот Александар Палас во Скопје. А кога полицијата била во селото Грче Скопско, било пукано во неа, ама потоа брго биле фатени пиштолџиите. Уште три вести. Угледниот американски вестник New York Times го прогласи македонскиот документарен филм со име Медена земја меѓу најдобрите филмови во 2019 година. Познатата тетовска пејачка група Серенада прославува 40 години од постоењето. Настапувала Серенада на фестивали во повеќе места во Македонија, како и во низа земји во светот. Тие негувале и ја зачувале тетовската староградска песна, а почнале, предречиси половина век, со тивки песни на сокаците во Тетово, за потоа да бидат дел од друштвото Илјо Антески Смок. Македонската опера и балет, кои со прекрстеното име стана Национална опера и балет, па сега имаат кратен каноп, гостуваа во Босна и Херцеговина и со голем успех настапија со Кармина Бурана во Сараево. Еве тоа беше се за ова јавување од Република Македонија за радиопрограма во Оро Македонско, која постои 52 години и има извонредна мисија меѓу нашите сонародници, како на северноамериканскиот континент, така и пошироко. На сите вам, драги слушатели и пријатели, драги брајке и сестри, ценети македонци, и вам, колега уредниче Бошко Рајчовски-Пелистерски, Фиданка Танаскова ви посакува да имате добро здравје, добра мисла и расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Слушатели, во момент се наоѓам на плажата во Преторе и со желба да одам дома, меѓутоа звукот на еден наш естраден уметник ме запре да слушнам некоја песна и да ручам или вечерам овдека. Станува збор за еден мој стар пријател, а не го знае дека толку талентован уметник.
станува збор, самиот ќе ви се представи Ѓорги Ставревски. Здраво на сите, јас сум Ѓорги Ставревски, одресен во музиката познат како One Man Band. Мислам имидж што самиот си го створив во текот на овие години. Со музика се занимавам од малечки нодзе, од кога знам за себе, значи сум почнал со едно најмало хармониче кој што моите родители значи ми го купиле за роденден. Па сум настапувал како малечок на фестивали локални низ нашиот град. Сум бил на нижо музичко училиште. Притоа сум учествувал и на државни надпревари, сум освојувал награди на државно ниво, на ниво на Република Македонија како прва хармоника на државата по младински категории. Со музиката, како едноставно кажено, тезгарење започнав пред едно 9 години со моја музичка група, меѓутоа ред исплетно околности направија пред едно 4 до 5 години аз самиот да работам оваа работа со голема љубов и посветеност и моментално настапувам еве во Претор. Баш денес се сретнав со мојот драг пријател Бошко, кој не знаеше дека имам значи талент и сум музичар, а се знаевме само онака како добри познаници, да речам. Тој од Америка, јас од тука. И го заинтересирал мојот звук, мојите песни, моето пење, неговиот ентузијазам за македонската музика, па дојде на едно кафенце, на едно сокче, што се вика да се напиеме и да направиме едно кратко интервју. Баш ми е мило што го познавам овој човек, што еве сака да ви ја предочи во живо работата која што моментално се случува во Претор. Ме интересира, дали имаш снимено некој твој песни или било што, дали си пласиран на естрадата, покри што имаш убав глас? Вака, значи, од аспект на тоа дали имам свои песни, се уште немам официјални песни, некои преработки така на YouTube што самиот си ги имам направено со мојот синтесајзер и живо лайв што се снимам на свирките, да речам. А инаку како детен се сум настапувал на фестивал со официјален спот, со официјални песни, меѓутоа било тоа едно детски фестивал и кога се организирале, а ова е нешто мислам по-друго што захтева значи сериозна екипа, доколку веќе почнам нешто посериозно да снимам песни и да ги пласирам во етерот, овдека и во диаспората. А морам да ти признам дека јас се бавам со пејачи, стотина, ако не десетци пејачи, меѓутоа твојот глас ме плени. Што е тоа што ти се посвети повеќе на песната? Што те привлечува тоа? Значи ова што аз го искажувам во песните со мојот глас си доаѓа, како да кажем, однатре самото од душата. Ги пеам онака песните релаксирано, забавувајќи ги луѓето околу мене. Се случува во многу ситуации гости кои што се веселат да дојдат кај мене, да им го дадам од микрофон, па заедно да ги пееме песните. И така сум, значи, слободен во комуникацијата и со гостите. И нашо гласот е дар од Господа, речиме. Е сега со текот на времето секогаш постои можност за усовршување. Никој не е совршен, па така и јас. Со текот на времето, со текот на годините се надевам дека ќе добијам уште поголемо искуство во оваа област на музиката и се надевам дека посебно македонската музика треба да ја негуваме, зашто таа ни остана и треба да ја предадеме на нашите идни поколенија. Не би сакал за политиката. Да, не е ова за политика, мислам само. Зборуваме за песната. Меѓутоа, во последно време излезе на песна која е и убава, и политичка. Да. Можда ти ја знаеш и сакам да коментираме. Никогаш Северна од Владко Младиновски. Што велиш ти? Белат не нема. Не. Таа друга Белат не нема, Евесме. Од другата песна вели Никогаш Северна. Не ја знаеш ли си значи, слушнал? Значи, слушнал за таа песна. Во ова време има пејачи кои што посебно негуваат македонската музика, посебно се вадат некои патриотски песни. Пример како што е Владко Миладиновски, одреден друг на пејачи кои што на тој начин ја промовираат значи нашата земја. Е сега јас како пејач ги пеам значи сите песни што ќе ми се побараат на една тезга.
Свирам и патриотски песни и нешто по-модернистички песни, свирам и забавна музика. Се шо ке побарат гостите и пазарот шо го бара, мислам, во моментот, јас сум достапен за да го направам тоа, за да го оставам. А Ѓорги, зборуваме доста за песните, ти лежат на срцето. Ево и мене ми лежат на срцето. Дали можеш да ми направиш едно изненадување, непријатно расположение со некоја твоја песна? Без музика, знам, вака, ти сами, што мислиш? Па еве за крај, да ги поздравиме слушателите на ова прекрасно радио, нашинците и селениците, кои што мислам дека ќе ги бендисат ова песна, ќе испеам еве од Војо Становски, Нема друга Македонија. Не се години што одат, туку векови зад нас, иде време, сите простум, ќе ни застанат. Ајде сите едно оро, оро се македонско, здружно браќа да заиграме. Ајде сите една песна, песна се македонска, здружно браќа да запееме. Стара лука, една мајка, сите нас не родила. Од Вардар Пирин, дур до Солуна, име је Македонија. Стара лука, една мајка, сите нас не родила. Нека знат, мајко, ти ни остана, нема друга Македонија. Некој што ќе слуша ова програма ќе речи: Војо, воскресна! Ти честитам и благодарам. Благодарам и на вас. Се гледаме наскоро. Јас сум Ташко Карамфиловски и се наоѓаме во домот на Бошко, а вие ја слушате македонската радиопрограма Оро Македонско.
Што е важно каде патувам? Што е важно колку пари чувам? Што е важно дали не знам да се радувам? Што е важно како живеам? Што е важно дали не знам да се радувам? Што е важно кому верувам? Само едно ми е важно да ме сакаш ти, кога снага ке ми скршат сите години. Тога сакам да ме гушнеш, да ми шепнеш ти, ја сум тука, слушни срце чука. Само едно ми е важно да ме сакаш ти, кога снага ке ми скршат сите години. Тога сака мојте песни да ги пееш ти и да кажеш биди здрав и жив. Тога сака мојте песни да ги пееш ти и да кажеш биди здрав и жив. Драги слушатели, дозволете ми да ви се заблагодарам на сите вас кои морално и материално ја поддржувате нашата радиопрограма ОРО Македонско. Посебно нашите спонсори ви ги честитат новогодишните и божихните празници и тоа: Little Caesar Pizza Pizza и фамилијата Илич, Крамер Jewelry Store, браките Джордж Джуниор и Енди Крамер, Бувчаните Там и Калин Беов од Бойко Менеджмент, за болекарската ординација на доктор Луи Хецес со својот персонал. Најубавни новогодишни божишни честитки примите од брајката Јосиф и Джорджа Танасовски од Орман Ренесанс Кондоминиум. Стрек на нова 2020 година од Европа Ресторан и Боги Радичевски. Погребалните куќи Менджик Фунерал Хом и Ворен Фунерал Хом најдобро ги познаваат православните обичаи. Додека целиот персонал од Guardian Angels на новопочинатите чеда во новата 2020 година им посакуваат мирен сон. Сонја Лозановска, уредник на Весникот Македонија од Торонто, заедно со Сенатор Мюзик, ви ги честитат новогодишните и божикните празници. Ние не бараме слава. Доста ако еден ден луѓето не разберат и наместо споменик нека таму каде што ќе загинеме, ни остават еден свет. Еден свет? Еден цвет со боја на срцето. Збогом, другари. Последнава чаша да не ја пиеме за нашата смрт. За не. За Македонија. Мајчице, сакавме само едно. Да бидеме твои добри синови. Ако не успеавме, прости. Ке дојдат еден ден подобри од нас. Очигледна е паниката во редовите на власта и напуштањето на бродот кој тоне. И тоа не се случува само во специалното јавно обвинителство, туку и помеѓу членовите на владата на Република Македонија. Еден од тие примери е токму министерот за надворешни работи, господинот Никола Димитров, кој соочен со огромниот скандал рекет и со разоткриениот криминал на власта, во кој централен лик, освен осомничените, е и токму премиерот Зоран Заев, некако како да крива раце и да ги пушта низ вода. Именно тој во својот Facebook статус се правда дека, цитирам, да бидеме на чисто, бидејќи има премногу сите, јас ниту сум имал средба, ниту фотографија, а уште помалку меморандум со Боки 13-ка. Со оглед на тоа што Зоран Заев имал и средби, и фотографии, и меморандуми за соработка со Боки 13-ка, дали не сметате дека ова не е вртење на грбот и шлаканица на оние кои се во бродот кој тоне? Дали ова не е вртење, значи, на грбот кон на Димитров, кон Заев, Шекеринска, Костадин Костадинов, Стефан Богоев, кои се сликале, среќавале, исклучувале меморандуми со Боки 13-ка, сега осомничен во аферата рекет? Министерот Димитров треба да одговори дали го споделува ставот за карактерните особини со кои Заев го опиша Бојан Јовановски или тоа го осудува. Кој е пак ставот на Димитров за Заев, Шекеринска, Богоев, Костадинов, Ременска и останатите од Социјалдемократскиот сојуз, кои се среќавале и фотографирале, па и соработувале со Боки 13-ка?
во истиот статус министерот Димитров вели дека имал правилно пречувство за Бојан Јовановски. Со оглед на тоа што главниот рекет се одвивал во периодот кога Димитров беше еден од можните кандидати за председател од страна на Социјалдемократскиот сојуз, дали тактизирањето во однос на односот кон Јовановски, за кој говори Димитров, се должи на пречувство или имал точна информација за криминалните дејанија? Ако имал точна информација, кој му ја дал и зошто не преземал ништо да се стопира токму таквиот криминал? Понатаму, во истиот статус, господинот Димитров за трговија со правдата ке напише, цитирам: бојкотот на референдумот имаше иста цел да се факторизираат пратениците за да се тргува со одговорноста и да се избега од правдата. Ако имало трговија со одговорност, тогаш тоа може да е само еден, тој што има можност и ресурси за истото. А тоа е владата во чиј состав е токму господинот Димитров. Нели ова е признание од Димитров дека владата на Зоран Заев, која заедно со Димитров го донесе скандалозниот договор од Преспа, тргувала со правдата за да обезбеди поддршка? Значи, имаме признание од Димитров дека Заев соработувал со луѓе кои правеле криминал и дека истите тргувале со правдата. Дали ова не е доказ дека Попендаровски и Димитров го напушта бродот на Заев кој забрзано тоне? Ви благодарам. Дали македонците во Егејска Македонија се сметат исто како македонците во Вардарска? Да слушнеме. Димитров се обиде да објасни што е тоа што го кажал всушност во врска со тоа дека различно зборуваме ние како македонци и грчките македонци во Егејска Македонија. Но настрана сето тоа сепак е јасно дека пораката е откажување од малцинството на оваа држава за тоа што живее практично во северниот дел на Грција. Што мислите, односно каков е ставот ваш како влада? Дали сте на иста линија со Димитров или? Пораката, доколку така сте ја протолкувале, жал ми е, меѓутоа не сте воопшто во право. Министерот Димитров го потенцираше член 7 од договорот во Преспа. Во член 7 јасно е наведено, прецизно е наведено дека користењето на терминот Македонија, македонци, има посебност за нас, има посебност за Република Грција и незините граѓани. Ние тоа целосно ќе го почитуваме. Во Република Грција постојат етнички грци, грци кои што зборуваат на грчки јазик, кои што се сметаат дека се дел од хеленската цивилизација и се декларираат како македонци. Тоа е тоа Димитров што го кажа, тоа е толку јасно како бел ден и нема никаква разлика во однос на ова ја што го кажувам. Исто така, тој член 7 му кажува дека ние, конкретно јас, сум етнички македонец со словенско потекло, зборувам македонски јазик и тоа е утврдено во член 7. Тоа е ни точка, ни запирка надвор од ова. Миле, дали македонците во Македонија и оние што живеат во северниот дел на Грција зборуваат исти јазик? Значи во Грција според член 7 постоја. Зборувам за македонци, Миле, чисто ми е прашање. Ма и тие се македонци, тоа ти укажува. Зборуваат ли македонски јазик тие луѓе? Кои луѓе, Искра? Што живеат во Егејска Македонија? Што се изјаснети како македонци? Не ме следиш. Не, јас те прашувам сега друго. Во северна Грција и во цела Грција, на територијата на Грција, постојат луѓе кои што се декларираат како македонци и тие зборуваат на грчки јазик. Тоа е различна категорија од ова ти што прашуваш. Ние, како влада, нема да навлегуваме, ниту било која влада во светот, не навлегува во самоопределбата и личната персонална идентификација на некоја етничка заедница. Тоа е утврдено со повелбата за основни човекови права и тука нема никаква дилема. Никој не може да одреди што сум ја, што си ти, што сме ние. Тоа е индивидуално чувство. Тоа Димитров што го кажа, тоа ја што го потврдив уште еднаш во неговата изјава. Се мисли на етнички грци кои што говорат на грчки јазик, а се чувствуваат македонци. И тоа добро, сега јас Искра Коровешовската прашувам тебе како портпарол на влада Миле Башњаковски. Да. Дали роднините на егејците зборуваат македонски јазик? Роднините на... Што живеат таму? На егејците? Постои одредена категорија на население
во Република Грција, која што не зборува на грчки јазик, која што говори на друг јазик, меѓутоа не сме ние тие што ќе детерминираме кој на каков јазик зборува. Уште едно само кратко. Бидејќи тоа ќе биде мешање во внатрешни работи на друга држава. Двете пенсионерски души од Македонската црква Света Богородица и Свети Ѓорги Кратовски ве покануваат на заедничка дружба на Лав Муабет, каде ќе се стретнете со вашите стари пријатели и ќе се запознаете со нови. Слушнете пажливо. Во Света Богородица се одржува секој четврток во месецот, со почеток 3 часот по планне. Додека во Свети Ѓорги Кратовски секој четврток во месецот. Со вкусен ручек или вечера ќе поминете неколку часа со Лав Муавет. Ова држава е изградена од солзите на македонските
majki za izgubenite čeda. Ova država je izgradena od makite na proteranite, od Egejot, od ljubovta na Nikola Jonkov Vapsarov kon Pirinot, od ispukanite race na makedoncite vo Pustec i vo Tuminec. E zato Zorane Zaev, nije makedoncite do posleden stiv, će se borime za ova država. Zato ova država se vika Kopneš, zato ova država se vika Ljubov, zato ova država se vika Tatkovina, zato ova država se vika Makedonija. Poezija. Grava vidnaš se pobeden užas, колку да се твоите стапки леки, ја страдам. Боже, на срце ми газиш. Тоа патена тага и есен, што рони лисја како тихи солзи, и дека уште прва љубов немам, те молам запри, не пристапуй близо. Хумор. Сакам да речам, има секако многу грешници во овој наш двор, во ова наше свето преображение. Дали ќе можеш ти да ги прочиташ молитвите да побрзаме? Да, ма од која молитва? А за политичарише? Не таја, Борче. Испеа она молитва по Европска Унија што е за адвокати и за суди. Само... И успокој го гласот, те молам. Повели чедо. Брисел наш, кој си во Белгија, да влеземе и ние еднаш во тебе, па да биде ЕУ овде, како и во Пловдив, и да се почитуваат законите твои, и долговите наши простини ги, кошто им ги проштеваш на грците, не воведувај ги овие грешници во мито и корупција, и избави ги од љубовта кон кристалите и кон муфте виските, и ЕУ. Ете така, чедо Божје, сега си чист и ве молам како суди да судите правично и секој мито што ќе ви го понудат да ни го дадете нам, за да ви избавиме од сите тие гревови и да не шетате во вечна темнина. Повели, Борче, дади му некоја визитка, ќе се најде овој човек. Таму кај свеките земи си визиткарта. Повелете, вие сте адвокат, извадете ги на очарите, сепак е ова... Едно свето преображение, бакни рака, повели. Брисел наш, кој... Побрзај, Борче, ајде, немаме цел ден. За ми ние една живота... Еве лето па се буди, прва зора веќе буди, а на докрит сонце бли.
se čudi. Neka znaje Ohrid veče, samo ti me praviš sreće. Moram da iskoristim profesorka što im proporučujete na dijasporata. Da. Ajde, prvo, klikno. No što, pa nešto im preporaču, što i preporaču vam na dijasporata, da ne zaboravi deka je nerazdelen del od tova tkivo ovde i deka treba da se izbori za to, a za prašanje od nacionalen karakter da bide prašana, da bide konsultirana, da odlučuva bideki, činam deka повеќе имаме надвор луѓе од ошто во Македонија. Значи, затоа зашто ова власт нас диаспората не третира како вторредни граѓани? А значи дека нема чувство за единство, напразно зборува дека едно општество за сите, ама заборава дека дел од тоа општество е она што го нарекуваме диаспора, нераскинлив дел. И дека ако некој има право на, ако е државјанин, ако има право на глас, нека треба да одлучува. Веројатно се плаши од знаењето, зашто за жал во оваа земја незнаењето е моќ, а луѓето кои успеале надвор сигурно ни се необходни внатре. Наместо да им се извини оваа власт во името на сите претходни власти што морале да ја напуштат земјава, таа гледа целосно да ги оддалечи. Мислам дека е тоа погрешен концепт, дека треба во организациона смисла да се вклучи диаспората во процесот на одлучување. Срамота е што во рамките на последните парламентарни избори со промената на изборните единици надвор и начинот на изборот на диаспората, воопшто нема представник во парламентот и мислам дека треба да се најде формула за луѓето кои се докажале како светски луѓе, како европјани, како американски граѓани да можат и во Македонија да дадат. Дали договор, професор, ќе имали шанси, можност да се промени? А не можам тоа на улица да ви кажам, меѓутоа и внатре и надвор има. Да, тој е во правна смисла на зборот спротивен на она што ние го нарекуваме задолжително меѓународно право јус когенси, како тако, всекогаш е под знак прашалник, што значи дека се надевам дека ќе се најдат сили, амбиент, можности, она што на вистина е спротивно на уставот и на меѓународното право да се ревидира, звучи идеалистички, меѓутоа јас се уште верувам во владење на правото и само во политика што е врамена во правото. Драги слушатели, правим интервју со кандидатот за председател на Република Македонија, кој беше вие бевте успешна за нас македонците, ја видовме вашата успешност, го пробудивте македонството и македонците знаат која сте, што сте, меѓутоа надворешните фактори не изгубивте вие. Вие добивте, доби Македонија многу со вас. И јас ви честитам за се тоа она што досега го направивте на сцената, го кажате им, кажавте на народот кој сме, што сме и што би требало да правиме. И ваша порака за воиднина, како да се спаси Македонија од овој тек на владење. Па, битни се радикални промени во моделот на владењето. Само во услови на демократија се можни промени. Јас сум убедена дека да имаше демократија во Македонија, тогаш и поинаку ќе се однесуваше меѓународната заедница кон нас и Македонија ќе беше порамноправен партнер во односите со Грција. Меѓутоа,
во услови на корумпирано и криминализирано општество, корумпирана и криминализирана елита, фрустрирана елита, неука елита, се разбира дека решенијата ќе бидат наметнати и нема да бидете рамноправни партнери. Со помош на знаењето на диаспората, со помош на, веќе реков, нераскинливите врски, се разбира дека мора да се променат многу работи во Република Македонија, потребни се реформи, оти она што го нарекуваме европеизација. Не значи да се качите на воз, јас често бе велам на Ориент Експрес, не се стигнува ни во Брисел, ни во Вашингтон. Значи дека мора да дојдат некои други генерации кои знаат, кои умеат, кои се почитуваат. Оти, ако не се почитувате себе си, никој нема да ве почитува надвор. За жал, ова власт нема почит кон себе, но нема почит ни кон собствениот народ. Кога говорам за народ, јас не говорам за етнос, зборувам за демос. Зборувам за граѓанска, нормална, пристојна држава во која сите индивидуи се еднакви пред законот. Јас би благодарам што во центарот на Охрид искористив прилика да бидите гостин на Македонската радија Оро Македонско. Едно политичко прашање, ситуацијата, она што е сега моментално со Јанеска Катица, што мислите, каде ја нема моментално? Не знам. Знаете, да, обично јавните обвинители се тие кои гонат сторители на кривични дела. Во случајов ја нема госпоѓата Катица Јаневска, ако знаеме дека јавното обвинителство е инокосен орган, единствен орган, тогаш таа не персонифицирала право, правда, битка за право и правда, туку нешто друго. За жал, поголем доказ за тоа дека нешто е труло во Република Македонија, во Македонија, мислам дека нема. Јас понекогаш сум цинична и велам, ме подсетува како Рим кога пропаѓал вино и игри. Погледнете, се сликаа со Катица Јанева на градите, што би рекол нашиот премиер, премиер ја става, трите грации велеа, символ на право и правда, ама очигледно дека нешто друго символизирале. Во секоја нормална држава тоа би било знак, бидејќи предлогот за најавниот обвинител доаѓа од владата. Оваа влада одамна би требало да се замине, не знам што треба да се стори, каков скандал. Ние станавме веќе имуни на скандалите, стана Македонија скандалозна земја, велат, нели блескале. Ама има Михалков еден филм спржени од сонцето. Јас така велам. После премногу власт на едно место во една личност. После председателските избори ова е прво интервју јавно што го дават. А јас ми треба време, се разбира, да останам со себе, да анализирам, да не давам интервјуа. Ако сте забележале, ама не ќе почнам да анализирам. Јас забележам дека ова прво интервју после председателските избори. Да, ме затековте неспремна после прекрасен концерт на Охридско лето. Знаете како, немаме влакна на устата и сакаме добар новинаре, они кои спротивната страна ќе доведи до ситуација, што да каже, како да каже. Ќе киднапира со говорник на улица. Професорка, уште еднаш крајно ви благодарам што бевте любезна и направивме на интервју за слушателите не само во Детройт и во Чикаго, не во нис цела Македонија, нис цела цел свет. И мило ќе биде, ако биде, а ќе бидите наш гостин. Дека сумчаница сум имала. Да бидите гостин во Америка. Некојаш и да бидете гости на нашите. Благодарам, ке видам се задоволен. Пријатно, благодарам.
često pati mislite sileta. Spomeni od vremenja srekni para. Jedna slika stalno se povtoruva. Jedno ime, milo ime, ne se zaborava. Čanče moje najmilo, da li si me zaboravilo? Da li čuva spomeni, od češki te pakneši? Čanče moje najmilo, da li si me zaboravilo? Da li čuva spomeni, od češki te pakneši? Pranovi srebreni trepere ja, testi pod penđerini peja. Pranovi srebreni trepere ja, testi pod penđerini peja. Voda lečina, hela čanče, vidi mi pakvo blizina. Da te gledam povtorno nasmejana, da te imam, da te ljubam, molim pak da poludam. Čanče moje najmilo, da li si me zaboravilo? Da li čuva spomeni, od češki te pakneši? Čanče moje najmilo, da li si me zaboravilo? Da li čuva spomeni, od češki te pakneši? Branovi srebreni trepere ja, pesni pod penđerini peja. Da li čuva spomeni, od češki te pakneši? Čanče moje najmilo, da li si me zaboravilo? Da li čuva spomeni, od češki te pakneši? Branovi srebreni trepere ja, pesni pod penđerini peja. Da li si me zaboravilo? Соба, драги слушатели, нашата радиопрограма за денес ја завршуваме. До слушане до идната сабота на иста радиостаница и во исто време. За сите информации, јавете ми се во секое време на телефон 810-335-5552. Ви посакуваме пријатно расположение.